Поранешните полицајци во цивилка од денеска во униформа на територијата на град Скопје почнува со работа новата единица за интервентна полиција. Ќе презема дејствија и мерки од областа на јавниот ред и мир, спречување на криминалитет и асистенции за спроведување извршни одлуки. Се работи за реформираните АЛФ, единицата за јавен ред и мир и единицата за асистенција и спровод. Министерот Оливер Спасовски очекува зголемување на безбедноста во главниот град и во зависност од резултатите, најави дека ќе се размислува за формирање на ваква единица и во другите градови. Очекуваме да безбедноста во овој поглед се зголеми, да имаме поголемо присуство на униформирани полициски службеници на територијата на градот Скопје, да бидат тука, да бидат блиски со граѓаните, да работат за спречување на секаков вид на можен криминал. И тоа, прочем, низ анализите кои што го направивме претходно, покажува дека секаде каде што се формирани овие единици, имаме значително намалување на криминалитетот во тие градови. Оваа единица е формирана врз основа на хрватскиот модел. Во рамки на СВР Скопје ќе има вкупно 7 единици. Спасовски не открива колкава е вкупната бројка на полицајци, бидејќи се работи за класифицирана информација. Со оваа единица ќе раководи Примислав Димовски, досегашниот командант на Алфите, а неговото име се појави и како истражител во специјалното обвинителство. Од МВР вела дека раководителот на единицата избра на интерен оглас. Како што велат, била спроведена транспарентна постапка согласно пропишаната процедура и дека ги исполнувал пропишаните услови.